Интензивно се работи на целосна реконструкција на објектот Детекс од градинките Младост во Тетово, и ако се продолжи со досегашното темпо на работа, треба да биде пуштен во употреба на почетокот на новата учебна година. Со тоа објектите Детекс 1 и 2 ќе добијат целосно нов лик, секоја просторија ќе има свој тоалет, а ќе бидат обновени и надгледните средства. Планирано е дека до 1 септември да завршат работите. Се работи интензивно во градинката и се надевам дека работите ќе завршат до почетокот на учебната година. Ако ќе има некој поместување на датумот, тогаш благовремено ќе бидат известени родителите, но мислам дека со овој интензитет на работи кои што се реализираат во градинката, пред почетокот на учебната година, тоа ќе биде готово и ќе ни биде предадено градинката со реализирани работи. Значи, имаме целосна реконструкција, тргнувајќи од училниците, потоа за административниот дел и за инвентарот и средствата, помагалата кои што се потребни за реализација на процесот во градинката. Се направи еден голем опфат од приближно 5 милиона денари. Затоа може да кажем дека е еден од најголемите реконструкции кои што се реализира во некои од градинките во општина Тетово. Ова се реализира со средства од буџетот на градинката, кои што се наменети за оваа намена од страна на Советот на општина Тетово. И по завршување на овој опфат ќе имаме една целосна реконструкција градинка со модерни услови, каде што сите училници ќе имаат сопствени бања и тоалети. Исто така ќе имаме нагледни средства, помагала, се што е потребно за да децава што се згрижени во градинката да се чувствуваат удобни. Ќазими информира дека сега, кога градинките ги имаат расчистено наследените долгови, процесот на реконструкција на институциите кои ги згрижуваат најмалите во Тетовско ќе продолжи и понатаму. Знаете дека минатата година имавме еден опфат во градинката во Поток. Се надеваме дека идната година ќе имаме и во стара градинка, додека продолжува исто така и процесот на отварање на центри за ран детски развој. Оваа година веќе почнуваме со работа во Џепчиште, додека пак при крај јавната набавка за градинките кои што се предвидени во Бродец и во Гајре. Така да, во сите населби, во сите рурални средини, процесот на проширување на градинките ќе продолжи, паралелно со тоа и инвестициите во подобрување на условите на градинката. Особено е важно тоа дека дојдовме во еден степен дека нашите градинки ги исплатија сите долгови, наследени долгови, и по исплатата на сите наследени долгови, веќе сега почнавме со процесот на реконструкција и на подобрување на условите во градинките. Инаку, реконструкцијата на двата објекта на градинката Тетекс се прави по 45 години и всушност претставува најголемата реконструкција на градинките, за која ќе бидат потрошени 5 милиони денари.